Владата повторно заборави на Македонија, Македонци и македонско. Ниту Македониум, ниту Мечкин камен, ниту Асном, а камоли Крушевска република. Илинден, нашата сила за иднината, е овогодинешното лого на владата за 2 август. Повторно изоставени националните симболи и името на државата во симболот за Илинден 2022 година. Премиерот Ковачевски го сподели симболот на социјалните мрежи, нагласувајќи дека нашиот поглед бил вперен во иднината, исто како и на илинденците и асномците, и заеднички сме го остварувале нивниот сон. На 119 годишнината од Илинденското востание и 78 годишнината од првото заседание на Асном се поклонуваме и ја славиме традицијата на комитите, револуционерните борци, партизаните, нивниот идеал, личната саможртва. Тие не задолжија вечно да ја чуваме и развиваме идејата за слободна, независна, демократска, прогресивна република и мултикултурно општество. Денес ние интензивно ја градиме таа илинденска визија. Република Северна Македонија е земја на мир, слобода, пријателство и соживот. Земја со големи меѓународни НАТО сојузници и ЕУ пријатели. Земја со европска иднина за нашите сегашни и идни генерации. На ден Илинден, кога се слават херојствата на македонските револуционери Гоце Делчев, Јане Сандански, Даме Груев, Никола Карев, Ченто и многу други, во својата најава Ковачевски не спомнува ниту еден. Ниту еден од хероите со години не е дел ниту од симболот кој се прави за големиот македонски празник, а ова е трета година поред кога не се споменува името на државата. Во 2019-та паролата гласеше „Сите сме деца на Илинден“, а во 2020-та „Победа за сите, Илинден“. Лани пак, само Илинден 2021 беше логото за 2 август. Инаку, во 2020-та лидерот на СДСМ и тогашен премиер Зоран Заев не се појави никаде официјално да го обележи Илинден. Честитка испрати само преку Фејсбук профилот, а немаше споменато ниту еден од македонските револуционери. Во 2019-та пак, Заев порача дека илинденците се бореле според него за иднината на граѓанска и демократска Северна Македонија. Името на државата не беше споменато ниту на прославата на Денот на независноста на Македонија, 8 септември 2019-та, кога паролата гласеше „Боите на независноста“.